пресуши реката Пчиња во делови од селата Младо Нагоричане и Драгоманце во близина на пумпните станици на водоводните системи со кои стопанисува јавното комунално претпријатие Козјак од Старо Нагоричане. Надлежните апелираат до сите жители на општина Старо Нагоричане за рационална и совесна употреба на водата за пиење, како и избегнување непотребно трошење на водата за полевање на зеленило, бавчи и ниви, полнење на базени и слично. Како што соопшти денеска в.д. директорот на претпријатието Ненад Јакимовски, изминатите денови има енормно зголемена и неконтролирана потрошувачка на вода на дневно ниво, што предизвикува нарушување на стабилноста на водоводните системи со кои стопанисува претпријатието Козјак. Летово покажа дека е сушно, дека е без врнежи, така да имаме зголемување, значи, на користење на вода. Голем проток се случува во пумпните станици, значи, изворите се веќе, да не кажам, во завидна ситуација, бидејќи текот што е на реката Пчиња веќе до денешен ден е пресушена. Апелирам до сите корисници што се на услугите на јавното комунално претпријатие Козјак во општина Старо Нагоричане, апелирам рационално да ја користат, значи, водата за пиење, со што, за да имат утре подобри услови за едно домаќинско функционирање. Да ги забрават наводнувањата на башчите, полнењето на базените, како и другите полевања што ги прават до сега. Во моментот имаме, значи, девет пумпни станици, девет бунари, каде што некаде дневно имаме околу 25 литри во секунда, значи, вода за пиење, со што течението на река Пчиња, каде што се таму бунарите, поточно во селото Пелинце, Албуња, Младо Нагоричане, за водовод од Ѓорговци, Ребичарци, зависат од текот на водата. Тука ни е најголемиот проблем во моментот, така да апелираме, значи, во нареден период, барем во тој дел, да граѓаните, односно корисниците, малку се посветат на рационалното трошење на водата. До сега и претходните години, јас сум веќе директор 7,5 години, од 2018 година. Претпријатие што е имало проблеми околу бунарите, ние со дополнителни, значи, нови извори сме направиле, така да не сме имале проблем до сега, али ова лето, значи, стварно е голем проблем. Јас од вчера, значи, званично со допис до заменикот градоначалникот на општината Старо Нагоричане, како и до корисниците на услугите наши за вода за пиење, ги имам известено, така да, еве, по трет пат во интервју апелирам, значи, стварно крајно рационално користење на вода, бидејќи за обичните потреби за домаќинство да утре да не би имале проблем. Ќе бидат известени, ќе видиме како ќе биде и наредните денови состојбата, ќе бидат и известени ЦУК, мислам, да и за кризи, за да може помогнат во тој дел за снабдување барем за вода за пиење.